Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција и официјално отвори истрага за сега разрешената директорка на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност Лидија Димова за случајот Фризерница. Со истрагата опфатени се уште три други лица, вработен во агенцијата, надворешен соработник и собственикот на Фризерницата Вестрейт. За тројца од нив, меѓу кои и Димова, обвинителството побара одземање на пасошите поради опасност од бегство. Три лица како соизвршители се осомничени дека сториле кривично дело измама на штета на средства на Европската заедница од член 249-а од Кривичниот законник. Првоосомничената сторила и продолжено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување, додека четвртото лице е осомничено дека сторило кривично дело несовесно работење во служба. Пред непол месец во медиумите беа отворени сомнижите за сомнителни распределби на европските пари преку агенцијата со која директоруваше Димова. Реакции во јавност предизвика случајот со фризерницата Вестрейт во собственост на Зоран Златковски, дека преку Еразмус Плус програмата, преку неколку грантови добила околу 270.000 евра. По ова во случајот се вклучи антикорупцијската и финансиската полиција, која вчера поднесе кривична пријава.